На повикот од СДСМ и ДУИ, предлогот за хрватскиот модел за уставните измени во МРДПМН е да го достави до работната група. Председателот на опозицијската партија Христијан Мицковски ја одби. Вели дека преку глава му е од работни групи, каде неколку политичари седат во затворена просторија и одлучуваа за еднината на народот. И затоа додава, предлогот е тој, вие го посочивте хрватскиот предлог, ние го прифаќаме. Смета дека за ова треба да се разговара на лидерска средба, а не на работни групи. Јас не би сакал да верувам дека една ваква проевропска влада, која што е сочинува ДУИ и малцинскиот партнер СДСМ, ќе го загрози европскиот пат на Македонија, кога веќе имаме предлог на маса, кој што еве ние како ВМРО-ДПМН го прифаќаме. Јас сум подготвен да го објаснувам овој наш предлог пред секого и секаде. И тука немам никаква дилема. Така што, ако бидам поканет на една таква лидерска седба, без разлика кој ќе организира, ќе појдам и ќе го образложам овој предлог, дали тоа ќе го направи Стево Пендаровски, дали сака Димитар Ковачевски. За овој предлог не се согласува дел од албанските партии. Алтернатива вели дека ако Мицковски бара такво нешто, тогаш ајде да разговараме за редефинирање на уставот. Од друга страна, председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари вели дека хрватскиот модел не може да се примени во земјава. Во Хрватска над 90% на населението се хрвати, а во Македонија е сосема друга конфигурацијата на населението. 54% се барем, ја се повикувам на последниот регистрација, попис, 54% се македонци, 30% се албанци и други етнички заедници. Ако веќе сакаме да се споредуваме, ајде да се споредуваме со Швајцарија или со Белгија или со други држави кои што имаат релативно слична конфигурација како и Македонија. Во меѓувреме од Министерството за правда информираа дека е испратен допис до председателот на државата, партиите и експертите да номинираат свои представници кои ќе учествуваат во работната група. Во интерес на исполнување на обврската која произлегува од преговарачката рамка на Европската унија, потребно е политичко обединување со цел да се загарантира европската перспектива на нашата држава. За таа цел потребно да се определи представник кој има познавање од областта на уставното право, кој активно ќе учествува во работната група при изготвување на уставните измени. Рокот за доставување номинации е до 10 овој месец, а неофицијално веќе се утврдени кои ќе бидат експертите и професорите кои ќе се вклучат во изготвувањето на уставните амандмани.